На граничниот премин Богородица за влез премин на македонска страна се чека само некои 5 минути. Зголемена е фреквенцијата на возилата кои транзитираат во Македонија, но засега нема подолги задржувања за влез во државата. Од рано наутро интензитетот на сообраќајот е зголемен, а особено сега во вечерните часови, кога Македонците се враќаат од празнично продолжениот викенд. На граничниот премин Богородица на располагање се четири патнички ленти, две ленти за автобуси и една лента за товарен сообраќај, кои ќе овозможат влез за 3500 македонски државјани кои пред четири дена ја напуштија земјава. За среќа, на главниот магистрален пат Скопје-Солун немаше блокади од страна на мигрантите и патничкиот сообраќај се одвиваше нормализирано. Со состојбата на граничните премини и на платните рампи веќе неколку месеци може да се следи во живо на вебсајтот на Јавното претпријатие за државни патишта.